Dobar den, počitovani, dobro dojdovte v emisije To oči v oči na televizija 24 so mene i so Muhić, kje se družime v narednite otprilika čas vreme i kje razgovarame na poveće temi so drugi zborovi, imajki predvid deka deneska je i krajot na работната nedela, a deka v tekot nizminatata nedela razgovaravme na dosta interesni, aktuelni, pa i akutni temi. Eve, možeme da gi zaokružime tije temi su drugi zborovi, da imame deneska jedna slobodna tema, odnosno da napravime retrospektiva na se ona što zborevme. Vo ta smisla, ete, predlagam da se dvižime vo ramki na onije temi koji bea aktuelni vo izminatite denovi, kako predlog eve ona što nekoliko dena go razgovaravme okolo Komisijata za antikorupcija je završena работа веќе, сега можеме од таа дистанца да ги коментираме резултатите и очекувањата. Собранието го изгласа новиот состав на антикорупцијската комисија со 65 гласа за и 10 воздржани. За председател е избрана Билјана Ивановска. Можеме, значи, една од темите да разговараме околу тоа. Во толку повеќе што согласно новите овластувања на Државната комисија за спречување на корупцијата, таа може да го следи и предстојниот изборен процес и тоа во делот на финансирањето на политичките партии, а во очи сме изборниот процес, барем председателскиот изборен процес, значи председателските избори, шестите председателски избори, што туку речи си не се објавени, со други зборови во 18 часот за ете некои неполни 2 часа ќе бидат објавени изборите на кои всушност треба и да се добие петиот председател на државата. За сега јавно се знаат само кандидатите во ВМРО ДПМНЕ, за претендентите од страна на СДСМ се уште само се шпекулира. Ете е уште една интересна тема за која може да се зборува во рамки пак на здравството и оно и хаос во здравството. Еве да не набројувам колку многу работи има. Она што е најактуелно, еве за жал, една вест жална дека почина 6-месечно бебе од компликација од мали сипаници, односно морбили во Куманово, и тоа е всушност првата жртва од вирусот на мали морбили, односно оваа болест во врска со бебето од Кумановско. Доктор Жарко Караджовски изјави дека тоа било хоспитализирано во текот на изминатиот месец во 2 наврати на детското одделение во болницата во Куманово. Меѓутоа, паралелно со ова пак расне енормно бројот на заболени од грип, а ако се земе предвид информацијата дека во Франција дури 1100 лица починале од грип, во соседна Црна Гора исто околу десетина, Албанија 5-6 и така натаму, кај нас пак бројката на заболени енормно расне од 28 јануари до 3 февруари, двојно зголемување од 643 на 1252. Што мислите генерално колку е здравството подготвено за овие, но и воопшто другите ситуации? Најнова вест исто така за која ќе имате прилика и да проследите повеќе во изданието на дневникот во 17 часот, скандал пак со распределба на парите во културата. Има за тетовски фестивали, нема за скопскиот джез фестивал, ќе имаме и изјава од директорот Оливер Бело Пета, имено всушност скопскиот джез фестивал и фестивалот Оффест биле отфрлени од конкурсот, што значи дека сосема е известно дека може и да не бидат одржани оваа година. Министерката пак за труд Мила Царовска беше испитана во основното јавно обвинителство, а се во врска со онаа пријава за оние средства во вториот столб пензиски фонд, нели, со што беа оштетени 12.000 осигуреници, таа даде одредени сознанија во врска со наводите, но не посочила можен сторител, така што дали ќе се најдат и тука дополнителни докази, прашање. Секако ете и грчкиот парламент вечерва гласа за ратификација на протоколот за членство во НАТО. Многу настани и
се случува додека и ние ќе разговараме, но ајде да почнеме поред. Добра, добар ден, се уште е ден за првиот гледач. Повелете. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. 24 вести до вас и до сите кои следат вашата емисија. Поздрав од Петрески Диковци од Кичево. Е, благодарам, повелете. Благодарам јас од ваша страна. Јас би сакал да кажам неколку збора во однос на слободна тема, како оплаки има од страна на координаторот на ВМРО ДПМН дека сега оваа власт се трудела, запослувала. Па ние гласаме за запослува. Значи оваа влада мора да вработува луѓе кои стварно така 11 години. Со ред, без разлика, дали беа партиски или непартиски или неопределени. Значи тоа е факт. Од кој треба ова власт да прима, да вработува луѓе, а како што кажа, не на попартиска линија. Значи секој има рамноправност и еднаквост да конкурира и да биде примен. А не се прашуваат тие претходно кои владеа 11 години како ги примаа луѓето по партиска линија, али без разлика однесува и на нив штета. Зошто? Со договор на дело имаше пример кај нас исто патот Кичево Охрид кој беа по 3 месеци 4, па врати го 15 дена, па пушти го пак на работа 3 месеци, ги чуваа за гласови. Значи сега ова е добро, сметам дека оваа влада, што си даде за право да вработува без разлика по партиска линија и да дели решенија, значи го реши проблемот на секој еден граѓанин кој треба да живее и да стекне фамилија, а не да ги чува. Значи оваа влада, јас ги тврдам, им даде и на претходните кои беа манипулирани во Осло и во Кичево, им даде решенија, значи затоа што некој ги ладеше, им го обезбеди животот и така треба да работи, мислам, оваа влада да биде рамноправна и ќе има успех. Со почит на договорот кој е постигнат, ќе има уште повеќе вработување и многу во нашата држава ќе има инвестиции. Ви посакувам ден и мислам дека све ќе биде во ред ако бидеме честни, коректни, поштени, а не по партиска линија. Поздрав се на него. Благодарам, поздрави до вас. Ете, интересна тема отворивте околу вработувањата или вработеноста генерално, каква е ситуацијата кај нас. Можеме да разговараме и околу тоа. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете во програма. Сте. Еве вака да кажам на овој Николче од Петрески од Кичево, околу овие зборувања. Да, народо секогаш ќе се зборува, овие вработија толку, ние толку и така. Но мислам дека тоа не треба ни да се зборува за заборавен случај, заборавен пројден случај, така да ако ги гледаме така работите, ќе отидеме многу далеко. И едно би кажал, секако дека ќе има зборување. Зборувањата се и од едната и од другата страна. Оној човек на кој му било обетено дека ќе биде вработен, но не е сега, и тој ќе зборува. Со тоа што е одма можем да кажем еден добар пример. Господјата Силјановска, кој е кандидат за, од ВМРО за председател, истиот случај го најдува кај не се. Така да сега, како реванш на некоја си партија која едноставно така е отфрлила во некои незини мислења, барања, дека ќе биде некој голем функционер и треба, по незино мислење, да биде некоја си, и сега, ајде јас ќе видам тоа за инат, ја ќе видам председател на ова, ќе... Малко е страмно околу тие работи да се гледа и така да се размислува, така не се тера државата. Али мислам дека треба правилно, како денеска е избрана новата корупцијска, да. Сакам да кажам, како што се зборуваше, дека немаме партиските луѓе, нема да биде. Одма сумљам дека господинот од Гостивар или од каде, пошто е од советот на општината, тој за да дојди советник од тоа место, сигурно е кандидиран од партијата. Сега, значи, ќе дојди директно во антикорупцијската. Што значи, тој еден пример дека имаме и партиско таму вработување. И сега ќе опрашам тој господин, дали нема да направи исто како Тачи, кога му бара Мјалков, па се јавува на членов во ДИК за да гласа како? Дали нема истота да го направи? Така да такви луѓе не треба да биде. Е, тоа ни е голем промашен. Благодарам што се јавивте. Одиме со следниот гледач да го слушнеме вашето мислење. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас, слободна тема. Ќе ве молам, ја за вработувањето. Ние во 8 септември 5 години чекаме статус. За никакво решение немаме. Што 8 значи, септември, за што станува збор? 8 септември болницата. Аха, така, добро. Здравство. Ние 5 години, пета година ни ова. Значи првата влада не остави,
и овие последствия ќе не остават. Денеска слушам подпишуваат решенија во полиција. Па добро, ние кога ќе дојде ред ние да подпишеме нешто? Ја не знам што да правиме ние. Ние по се изгледа треба, еве ја јавно кажувам, нашите родители и фамилии да дојдат пред 8 септември и да не ги пуштат болните да влезат внатре. За нас да ни дадат решенија. Како може ние со два факултета некој да седи на шалтер за 10.800, а некој да земе одма вработување? Како а за колкава бројка станува збор? Имате... Станува збор за 68 души. Аха, и колку време е веќе пета статус? Година пета година ни е ова, господине. Пета година. Никој мува не го пеца за нас. Никого. Отишол нашиот болничар кај министерот, министерот не знаел дека имало такво вработување. Па кој ни става печатите на договорците? На тие листи кој ги става печатите? Како не се срамат? Кога одеше Оливер Спасовски по куќите и кога викаше ова не е возможно, вие ќе гласете за нас, ние се ќе средиме, ништо не средија. Они само партиските си ги запослуваат. Друго ништо. Ние мора нешто да преземеме за они да слушнат, а не они на други даваат решенија, ние си седиме така. Така. Па до кога веќе? Така. До кога ние ќе чекаме тоа? Полиција дава... Ви благодарам што се јавивте, интересна тема која би требала секако да се истражи, да се слушнат ете, одговорите, ставовите и официјални од Министерството за здравство. И ете, не е исклучено дека и ќе разговараме во некоја прилика и на тоа, особено што во врска со здравството има постојано многу теми на кои може и треба да се разговара. Разговараме со следниот гледач. Добар ден, повелете, во програма сте. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Јас ќе се надобразам со тој од Кичево премиерот што збореше првиот. Аха, добро. Нека ви кажи дека еден ван што е за СДС е вработен од како се дојдени на власт. Еден нема вработен од другите, ако си од нашите, на работа. Иначе нема шанса, само си кажуваат басни приказки. Се е тоа по партиска линија вработено. Ти ако моја ти стерат, само ќе стареш ука-бука, ќе од ВМРО ќе испушти ја надвор. То само луѓе во се лажат. Него што ми е сега зборов? Овие што требаше да ги ослободат, што не плаќале струја, вода и не знам што таму. Добро. Попис да се направи кои се тие луѓе. Тие луѓе ги спремаат сега за гласање за председателски избори. Попис електронски пак ќе повторам да се направи на цела Македонија и да се види структурата на населението. Електронски, не треба да одат по улица. Не сакаат тоа, зошто не сакаат? Им смета. Не може да се однесува така. Друго, за вчерашната инвестиција на телевизија што ја гледав, алалда им е. Луѓето се вработиле во жолти облеки, ограда сечат, плата ќе добијат, доприноси ќе се платат. Тоа беше урнебес. Како не се страваве, народот ќе влага тие толку врати и закажуваат луѓе во со година овие, да речем, премиери, министри не те примаат началници, сега тргнале оградата, луѓето слободно ќе оделе. Кај ќе одат со вратите затворени? Како не се страмат? Сака список им дадам како луѓето не ги примаат што барат допир до нив? Остај телефон, ќе те примиме. Видете ме големите стручњаци. Па тие такви се сите наредени што поима нема. Добро, ви благодарам за јавувањето. Дајте, оградата се демонтира. Предпоставувам, макар символички, онака граѓаните да бидат поблиску до власта или со други зборови власта да не е толку дистанцирана од граѓаните. Не знам, ете, конкретно на дело ќе видиме дали ќе има тоа и ќе даде и некој друг резултат. Добар ден за следниот гледач, повелете. Дали имаме гледач? Ало? Добар ден, повелете, во програма сте. Добар ден, значи јас сум. Да, повелете. Јас ви сакал да кажам неколку мои размислувања за агенции за вработување. Јас во почетокот, кога се смени власта, мислев дека тие се ете само така, колку на хартија да ги имаме, нели,
А знаеме дека во НИФ има вработени луѓе и од едни и од други партии, и од трети партии. Јасно. И СДСМ, и ВМРО, и ДУИ, и ДПА, и така натаму. Конкретно, јас сум од Куманово. Аха. Одам во Биро за вработување, ги знам скоро сите. Можам да кажам само попални зборови за НИФ. Ако влезе човекот кај социјален работник, да? Оној кој треба да му каже она што го интересира, тие се стварно толку љубазни, се растрчуваат, пребаруваат, дали има таков профил, и во многу случаи нудат работа. Ги покануваат од дома да дојдат и да и прават интервју. Аха. И да се вработат. Тука нема партиско вработување. Порано мислев другачије, но после смена на оваа власт, кога дојде, стварно гледам многу, многу подобрување, така да конкретно за Кумановско, за Кумановска агенција за вработување, секој чест. Стварно, луѓето се толку љубазни, толку се посветени на работата, исто така и секретарот на агенцијата е перфектен, млада жена која тука исто би работела, не е важно и стварно ви велам, не е воопшто важно од која партија е тука вработе. Аха. И мислам дека треба уште да се работат. Многу се ентузијасти, секој е им чест, и мислам дека народот е задоволен кога отиде во агенција да праша се она што го него интересира. А... Ви благодарам што се јавивте. Дали е тоа случај и во другите места? Ако имате такви искуства, еве, јавете се и можеме да разговараме околу тоа, со оглед на тоа што во малите места и нормално да се очекува да има така еден поблизок однос, сепак повеќето и се знаат помала средина, заедница, но еве, можеме да слушнеме и други искуства. Добар ден од за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Првен за оградата. Оградата, ништо не треба да се руши, све што е наградено, направено е со народни пари. Так. И без народно одобрение не би требало да се руши. Као прво, некој референдум се спомнуваше, нели, за оградата, да? Не знам, за референдум никој не го кажа и така натам. Како второ, за вработување само партиско. Каде, само две партии се вработуваат, или две нации, јас се извинувам. Што морам да кажам, ама така е. И сега, така понекојаш на порака, и припрашувам дали на 24 се били ново дърно. Ако е мултиетничка, ти треба да е на сите јазичани, само на еден јазик. Мене ми викат од другите наци, не е битно од кој. Ага. Вика, вие не се борете као ние. Па треба ли сите да има крвопролевање, па да се добие јазикот или двојазикно и така натаму? Дај нека се направи попис, да видиме кој колко, што, како има процент, така нека се... Ами не може према тоа, значи нити може да се вработува према процентот. Јасно, јасно. Треба да е према школото вработен, према образованието да е вработен, према одговарајуќи... Способностите, капацитетите, така. Да. Е, така. А не, одиме по шалтерите и викат, шо е, шо бараш, како бараш. 10 пати му поднесам документи, после 20 пат ми вика, па не се комплетни документи, па уште што треба? Па вика сметко потврда, па не е сметко потврда за ова, бе господина, за ова е потврда, не е сметко потврда, а имате потврда, имам, не па добро. И така, што да кажам, катастрофа е. Благодарам. Благодарам. Благодарам и што се јавивте, ви посакувам убав ден, инаку во врска со вас, со вработувањата, предпоставувам дека и повеќето од вас гледавте, господја Шекеринска имаше гостување вчера на една телевизија и токму околу вработувањето беше прашана, таа искоментира дека дури имаат критика, па и од членството и генерално од народот, дека наводно, како што таа кажа, еве, не мислат толку како што мислеле предходните, образложувајќи дека не се оди по онаа линија на партиски вработувања, но бебе, слушаме и ваши искуства секако. Добар ден, повелете. За следниот гледач, повелете, во програма сте. Ало? Да, во програма сте, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Ве слушам 4 минути на телефон, сум вклучен. Вие сте вклучени 4 минути? Да.
Добро, да. Целиот разговор, предпоследниот и последниот го слушам разговор на телефон. Добро, па ете, сте чекале ред, две минути предходниот гледач. Две минути, 4 минути на мобилен. Добро. Повелете, еве, имате уште минута и 40, тогаш да кажете. Слободна тема. Да. Со врска со вработувањето, сакам да кажам, прилеп, се јавуваме. Иначе, сум на Социјал-демократскиот сојуз со 91 година. Знам што се случува, знам како се случува, меѓутоа некои работи се случува во Прилеп непредвидени. Тие постарите сцени веќе не изфрлени на страна. Повелете, ве слушаме, да? Ве слушам и јас. Меѓутоа, ќе кажам, еден член, без разлика кој е, директор на Старски дом, да? Е префрлен во директор на Фондот за здравство. Како може така? Значи, тој е бил способен од еден месец вработен, он на директор на Фондот за здравство. Како е тоа можно? Добро. Да. Има друг член. Од историски архив е префрлен во во ПИО. Така. Добро, мислите. Како може така? Значи, тие толку се вредни, а другите не се вредни. Жалосно е. Јас комуницирам секој дневно со своите, со парти. Добро, ви благодарам што се јавивте. Добар ден му велиме за следниот гледач. Повелете. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Ало? Добар ден, неве во програма сте, повелете, ве слушам. Добар ден, среќен и убав ден. Благодарам, повелете. Прво малку за оградата ќе кажам. Не требаше оградата да се сечи и да се вади. Требаше зградата да се сруши, па да наредат маси и столчиња и мали шаторчиња и да си преночуваат таму, да си уживаат. А не оградата да ја рушат, туку зградата да ја рушат. Срамно за Македонија. Нема да се тргне напред, да се гради, да се оди со добро. Секој на секој со зло може да стори. Сега малку за вработувањето. Повелете. Секоја партија неидините си ги вработува. Ја имам личен пример од мој пријател, што одеше на Шарената револуција, маваше со кака. Ти биваше сега со полицајците. Во очи му викаше, мот камен да не ве погоди во рамо. И сега на 5-5 години го турат во Дуброво на работа. Ја се избори, вика. Зашо се избори? Имавте вчера во вашата телевизија гостин, младо дете без родители, во дом изгледано, факултетски образовано, со добри оценки. Нема работа. Се молело и до градоначалникот на Скопје. Се молело и до премиерот. Ќе биде, ќе видиме. Дали се вработуваат само нивните или сите, тоа е малку знак прашалник. Никој не се чеша на кај. Секој на кај не го влече. Секој за неговото го боле да седне на убаво столче, а другото дали е мачно, дали е тажно, нив не ги интересира. Срамно што имаме такви деца, толку многу незапослени. Ви благодарам што се јавивте во ова петочно попладне во емисијата Очи во очи. Разговараме на слободна тема. На некој начин ги сумираме и настаните за кои разговаравме изминатите денови. И еве, посакуваме добар ден за следниот гледач. Повелете во програма сте. Добар ден. Повелете. Прв пат се јавувам овако во овие контактни емисии. Да, ете, повелете. Изгледа ова тема за вработување предизвикува големо внимание, аха, затоа што има голем револт кај народот, баш поради тие правења на раслојување помеѓу граѓаните. Јас имам личен пример со два факултета, со магистратура, и со порака да барем направи пристапница за да го вработат.
5 godina je aktivno na birose, znači Jabuba, i za takvo dete nema rabota. So visok prosek, so golemi ambiciji, so, za da ne ovako odim po detalji, vjerovatno sad malce da ostanem anonimna. Da, se. Znači, so dva fakulteti. A bez rabota, da nikoj do svega nemu ni ponudi, ni vikne, ni... Glavno ima me samo poraka, pristapnica da se napravi. Pristapnica da se napravi. Prvo od jedna partija, pa od druga svega. Pa, ako nekoj ne saka da bide člena neka partija, zašto se vrši tako pritisak? Jasno. Sve kako deka on ima svoje razmisluvanja i svoje viduvanja i... ali to ne znači da mora da bide člen. Ili makar... Da, dobro. Zar ne je dovoljno da bideš simpatizer ili... Ne mora ni da bide ni simpatizer na nekoja partija. Ali da, ne bi da trebalo da je uslov, da. Ja mislim da to je považno. Koliko da bidemo registrirani samo za da bi na neki način pravili pat. Tako. Vi blagodaram što se javivte. Ja se nadevam neka dokoliko bete kompetenciji te se... na vistina takvi kako što velite, deka i kje se najde i nekoj rabotodavač koji i kje ima benefit od takvi kompetenciji sekako na dvete strani, neli. Dobar den za slednji odgledač, povelete. Dobar den. Povelete u programu. Pozdrav do studioto. Blagodaram. Mi dobro botenite. Se javujem, javet po treti pat. Aha. I pošto je slobodna tema. Isto to tema, isto to prašanje će go postavam. Ja sam jedan od tije što bi me maltretirani vo Hec Mavrovo i mojite kolege i Barav mi se javio od jedan TV mi isključio i neka mu je golema sramota na režiserkata od TV1 pošto čekav sad vreme da me uključi ne baš koga beše Katica Janeva. Sakam bebe povtorno da apeliram. Sakam da mi bidete gosti, uzedovte broj od režija. Tebe treti pad nemam nikakav odgovor. Сакам да ми се најавите ден-два порано, да ги викнам моите колеги, што бе ме малтретирани од Хец Маврово. Значи, одеме по 120 км или Вадиште, одеме Глобочица, одеме во 4,5, се враќаме во 5 дома. Ова го кажувам за претходната влада, кој директорот на Хец Маврово се понашаше како шериф и директорот на правна служба на ЕЛЕМ, Зафировски, Симон Зафировски, се понашаше како шериф без пиштол. Во Равен идеше во објектот, каде без никакво одобрение од директорот, од шефовите, им барал лични карти на вработените. Значи, толку ги малтретирал, беа казнувани. И затоа сакам да се изјасниме и зошто не работи, не функционират ова, рече го, за мобинг. И так. Сакам да ми бидете гости, да ги викна моите колеги. Значи, сме оделе на невреме, на сне, година, дена, не остаја на милост и немилост. И сакам, нека знае цела јавност, ова го кажувам за претходната власт. И сакам, молим те, два дрена, три порано, да ми се јавите, да организирам и да имаме на вака средба, да се изјасниме сите. Пошто сме оштетени, немаме теренски, шоферите за матеренски. Ништо. Добро ви благодарам што се јавивте, јас ќе проверам со колегите, ќе пренесам во редакцијата докаде е со тоа, доколку е бе, како што велите, не бе контактирале, ќе видам за што станува збор и верувам дека ќе се слушнете наскоро и доколку има ете, оправдана причина и приказна, дека и ќе ја слушнеме. Ви благодарам во секој случај. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Еве, покрај чекањето, значи се погоди предходникот пред мене за тие што работнички проблеми за реализиран и извршен работнички труд, а не исплатен. Така. Кога малце повеќе ќе обрнете внимание? Пензионерите ги слушаме секој ден. Они ги немале проблемите, една минута преку времено им се плаќала на времето. От и јас работам од 78 година. Да. Да видите, да, и сакам баш убаво кажам, дајте направете една емисија, да ги искажеме. Јас имам докази од големите фирми каков криминал и колку го оштетува буџетот по основна на исплатени работни часови, прекувремени,
без никаква систематизација, методологија, проценка на ризик на работни места и така натака. Би ве замолил да ми дадете контакт на кого да се обрадам, кои се одговорни новинари по тие прашања кај вас. Еве би, можете веднаш да го оставите после нашиот разговор во емисијата, вашиот број во редакцијата и еве јас ќе им го пренесам на новинарите, исто како и предходниот гледач, неговите контакти. Значи, на вистина имам докази. Они што ги водат овие работи, да. Значи, имам докази многу, имам материјали, имам листи за плата, имам представки до трудова инспекција, имам се, так. Каде што спрегата и корупцијата е таму исто на многу големо ниво. Добро, и, добро, во реде, еве, тука нека да истекува времето, еве, што кажавте во главно, мислам, она што е поентата, оставете го бројот во режијата и, еве, јас верувам дека ќе ве контактираме секако. Благодарам за јавувањето, добар ден за следниот гледач. Добар ден, Македонија, добар ден, македонци и другите добронамерни, добродушни сограѓани. Па, слушнав денес каде имале пресконференција пред Собранија на Република Македонија, како се викаше ово, нели, изружение за чист воздух во Македонија, канцерогено обшество. Се запрепасти, кога слушнав дека наша Македонија, за жал велам, била втора во Европа по заболени по канцер на бели дробови, а трети сме во светот. Значи, тоа е доста загрижувачки, пошто тие луѓе сигурно во голем процент минативе години сигурно починале, Бог да ги прости тие што починале, а оние кои се живи, дај Боже, да оздрават. Значи, оваа власт популистички го суспендира законот, нели, толку беше, значи, веќе и заживеан во наша Македонија минативе години, нели, за забрана на пушење на јавни места, а се, значи, се уништија. Памтам години порано кога бев, значи, така помлад, кога одевме по тие кафичи или диска, беа гасни комори, млади од 15 до 20, 30 години, се гушевне во гасни комори, не баре Аушвиц. То се спречи минативе години, но овие популистички само да бидат власт, ветува на тие пушачи дека да видиме ние власт, па ќе биде постаро. Значи, без да мислат на здравје на деца, на млади. Реков, значи, сме втори во Европа по болни од канцер на бели дробови. Во нив сигурно имаат и млади кои пушат цигари или пасивни пушачи. Од тука велам дека грозно, значи, е што ова, значи, власт дозволи да се пуши. Скоро бев, носев една стара женичка во Битола со мојата кола и кога го видов лекарот каде пуши во внатре во амбуланта, лекарот пушеше цигари внатре во амбуланта. Се пуши на секаде по хотели, било каде. Ова е хаос. Значи, колку бе... Добро, ви благодарам што се јавивте. Ете, аерозагадувањето е секако акутна тема. Ке разговараме и во некоја од идните емисии. Нели, и гинекологија се покажа како вочаир, како сериозен загадувач со оглед на оние стари котли на мазут и така натаму. Да се надеваме како се решаваат тие проблеми. А еве да видиме зашто. Ке разговараме од следниот гледач. Добар ден, повелете. Па ја би кажал нешто за ова што примаат директор. Аха. После заменик директор, па носител на директор и така еден куп администрација по овие јавниве фирми. Так, так. А, значи, само бутаат на велико се бута, значи и тоа со високи коефициенти, се околу јадарка и да тие испод 1000 евра не се. Плюс некоја агенција таму збораме за железница, конкретно, бидејќи железница е поделена на транспорт и инфраструктура. Да. И се зарачуна е колкава таа цифра на тие директори таму Апашана све, ја ги викам Апашана, не е тоа. Не сум дел во железница и јас сум исто, али не сум директор, мислам, јас сум од тие другите што прават парите у железница. И се тера голем мобинг у железница, невиден мобинг се тера. Интересна работа СДСМ, како дојде на власт, тие сончогледите, најголемите сончогледи, што беа до вчера од таа другата партија, што нечем ниме да испомнам, сега исти се тие се исто на функција и високи, и ако нешто не име по кејф,
огромен притисок и прат, дури полош, него предходно дури беше оној буде бештанецот на власт. Чудна работа на мајката. Толку близа дозвола добиле од оваа партија сегаше на власт, дури мислиш дека в сфери не се сменила ова воопшто, него си останала истата и други бетер, појашена. Инаку, за мобинго што го вршате спрашен у железница, со една локомотива сакат да обслужат 20 воза у текот на денот, бидејќи нема, возниот парк е скроз срозен у железница, само се палат по телевизија, взима пари од кредити од странство, од разноразни фондови и трошат на велико пари, а локомотиви една или две. Добре, за жал истече времето, благодарам што се јавивте, но еве од ова може да се заклучи дека не се баш сјајни работите во, во железница. Ете и околу тоа во некоја може би друга прилика секако. Добар ден за следниот гледач, повелете. Дали имаме гледач во програма? Разговараме на слободна тема. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Да, јас ве слушам. Добар ден, во програма сте, повелете. Во програма сме? Да. Е, вака да ви се јавам. Повелете. Имаме голем проблем за вработување. Се работи за професор по германски јазик и книжевност со работно искуство 6 школски години, а 4 години онака од пензиско собрани. Аха. И последен пат работеше во две школи, керката, во едната во средно школо Јосип Броз Тито, тоа беше пред избори уште. Так. Во другото школо во Стив Наумов имаше 10 часа и ваму 8-18 и ги земаа часовите. И сега седи невработена цела година. Кај да се жалиме, на што личи ова? Да, не знам што да ви кажам, еве него знам случајот, но како е дојдено до, до тоа, но еве сепак проверете, консултирајте некој правник. Да... Ама како правник сме се консултирале, него треба да преземе државата за таксите вредности што вредат, треба да ги вработат. Така. А не на неопределено, него на определено и да прегледаат у завод за вработување што се пријавени, што имаат искуство, све со положен приправнички испит и так, да ги вработат, а не само тие онаквиде, да не зборам. Знаат тие убаво кои и како и што. Значи, све невредности се седнати на работни места, а тие повеќето што вредат, ќе седат и ќе умираат. Така, ви благодарам што се јавивте. Верувам дека ете, ако на вистина постојат компетенции соодветни и ако веќе функционирало лицето, дека ќе се најде и вистинско соодветно место за неа. Во меѓувреме, не знам, ете, чисто како совет, обидете се и на, на други места. Едноставно, времето поминува, па... Па ете, обидете се да, да најдете нешто друго, но секако еве побарајте и конкретни одговори зашто е ова вака од надлежните. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден, Лукиќе. Повелете, во програма сте. Добра работа. Благодарам. Повелете. Вака сега. Сиве се уват, еден викат, мојот има син, има два факултети, и другиот доктор науки, другиот професор, третиот. Добро, овие луѓе што немаат школа, што треба тие да иди за колиме? Или да ги селиме од некаде од држава. Не треба тие луѓе да живеат само овде со школи. Што треба се да направиме? Сиве што се денеска на власт, све да ги смениме и да ги клаиме овде нивниве деца се во работа. Кај да ги клаиме тие? Ето место да се зафата и тие што се влезени тука и тие треба 40 години да направат стаж, па да одат во пензија. И некој што да му прат, една година, еден, другата година, другите, трета година, трети, за да можат да се запостат сиве. Не знаја дека луѓе ако учеа школу, да знаеше прво да мислит, кој ќе завршам школу, дали ќе бидам запостен. Или да си учи занат, или да си прави некоја друга речу. Овие научија сиве факултети, факултети, сега никој за сиромал сиве не прашат. Овие што нема школа, што треба да прати?
тие да скокнат во Варда, да се удават. Значи и тие треба да живеат. Зошто никој нив не ги фаќа за уста? Овие што учеле школа, тие ги учела државата. Тие прво, нека ги вратат тие пари што има, што има држава вложено залив, толку пари за толку години што учеле школу, и нека го земат куфер, нека бегат кај сегат по државите. Не може сега тој користил држава и сега да го клавели одма в работа. Мновие ќе му правиме што се во работа, нив да ги заколиме. Кој се на кое место да седнат? Да има празно место, а не ги клаваат работа, ај да барат се. Кај имат празно место? Нашите луѓе имат добро, но... најмногу учени во цел свет. И сега да одат тие сега, кај да ги носат. И мора се да си чекат, или ќе чекат, или нека ги земат куферчето и нека се бегат. И нека земе, нека копат, нека работат, нека сади, нива, ливада, нека не чекат. Добро, благодарам за јавувањето. Еве, може и да се критикува секако, но ве молам, внимавајте на начинот на изразување, особено со ете тие експлицитно нападни, агресивни термини. Добар ден за следниот гледач, повелете. Повелете доколку имаме гледач. Можеме да разговараме на нешто што сметате дека... дека е интересно за вас, што го одбележало еве овој изминат период. Добар ден. Добар ден, повелете, во програма сте. Јас бев едини во Шарената револуција што бев на првиот браник. Но во моментот бев преварен после тоа. Зошто? Тогаш не ни кажа дека тиранската платформа ќе се преточи во Македонија. Ако ни кажеа, немаше никој да излезе. СДС три пати, сега ако ги изгуби зборија, ќе биде трети пат. 98 ги изгуби од ароганција. 2006 ги изгуби од ароганција. Сега тропат арогонцијата на врата. Луѓето, сите што бевне, што излагавне, контактираме. Дури се знаеме кој како се прима, кој кај е примен и што прават. И што перат полиците по парчињата почнаме да копат патеки за да перат пари. Тие не знаете што се прави. Кој што градат? Кој инвестиции ги донесо? Обшто стопанство не диши. Што го лажат народов? Запослувале. Кај запослуват? Брукије. Ја не можам да се помирам со тоа што ни подметна. Сега се шерифи недопирливи. Само редат. Директори, поддиректори, заменици на заменици. Не едно столче, тројца ќе седат. Нема место. Ќе стои просто, ако нема место. Абе не знаете што е тоа. Луда куча. И ќе ми зборуваат за вработување. И барат некој кривинчиња да го излажат народов пак. Ако е слеп, ако е глуп, мене не ми треба ништо. Ништо, апсолутно. Излагам за другите, за тие што немаат да се смени ситуацијата, да се подобри. За тоа излагав. Што вика за правда, правда, дојде неправда. Тоа е тоа. Пријатно, убав ден имате. Пријатно, благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач. Ало? Добар ден, повелете во програмот. Добар ден. Ве поздравувам во студиото, водителот исто така, и целата екипа на 24, јас сум постојана гледачка од Битола. И се јавува многу пати, денеска, пошто е слободна темата, за нашата болна точка во Битола што ја имаме. Нашиот рек, што не уби, цела Битола ја уби и ја исели. Сите луѓе се иселени, млади луѓе нема. Верувајте, ништо нема по улици, пиле, не пеј во Битола и вчера истото го кажа. Дали има некој што ќе се јави дека Битола да види дека од 120.000 жители станаа само 40.000 жители. Сите куќи се заклучени, се е заклучено, се е побегнато. А од кои причини? Заради ремрек не требаше да биде баш, како би рекол, оној катализатор за благосостојба, инекција финансиска за Битола? Не, рек не загади, рек не уништи. Нема филтри, ги украдоја парите за филтрите на оджаците. И така да е многу загадено. И велите затоа заминуваат луѓе заради загадувањето? И од загадувањето и нема вработување воопше. А добро. Никакво вработување, голема криза. Зарем нема во рек Битола вработени, колку се? Има вработени
кој како може некако ќе се вработа тамо, ама и век ја доеден, век ја паднат. Никој не знае за рек што се дешава. Mm-hmm. Понатака може ќе излеза сите работи на виделина. Так. Многу лоша работа за Битола. Верувајте, ова треба да го слуши целата јавност. Екзодус на Битола и се случува. Многу ви благодарам на остапеното време, јас имав толку да кажам. Ви благодарам, благодарам што се јавивте, поздрави до вас. Добар ден за следниот гледач. Да. Ало, добар ден. Мене. Добар ден, повелете. Поздрав на сите во студиото. Благодарам. И сакав да кажам дека еден господин, стар човек се гледа дека што кажува дека кај ќе одат неписмените, само факултетските ли треба да работат. Да ви кажам, има многу повеќе факултетски образовани што не се вработени, а тие неписмените ги рачунам со средна школа, он ги вика неписмени. Mm-hmm. И сигурно тие може да се снајдат по маркети, по продавници, по компанији, веќе ран, сторова, оно, ко продавачи. А па, зошто не би се снашле и овие со дипломи, зарем не би ги примили? Тие со дипломи не може да се снајдат. Па не ова што рековте исто, продавници, некои менаджери и слично? Не, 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 тоа не може. Саја некој завршил медицина да се снајде таму, некој завршил инженер. Мислите, не сакаат да работат друго, освен струката? Па, нешто не сакаат, него тешко е вработувањето. Затоа што многу кажа дека директори врз директори, како може на еден директор да има заменик директор, да има ова, тој е заменик од све да си има, башка кабинет, башка ова. Еве ги вработувањата, па Македонија не е голема, затоа се врши екзодус и во Битола и секаде, затоа што сите луѓето не можат работа да најдат, тоа е оно. И многу лошо навистина оваа влада направи што отвори толку многу работни места, а за сите што работат во владата за нивните деца, од, например, од буџетот да јаде и мајка и керка. Епа не оди тоа така. Едната нека јаде, не мора и другата. Друг нека биде. Ева јас за прочитав во Фейсбук, албанец, дечко млад, завршил ова факултет инженер. Да. Ете, не успеавме да слушнеме, за жал истече времето, но добро, главните поенти ги разбравме. А еве, му посакуваме добар ден се уште на следниот гледач, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Ја, исто така сакам да разговарам врска со темата за ова вработување на буџетски средства. Тоа е страшно, да се донесе закон за исплата на плати за заменици директори. А толку има администрација, над 130.000 има администрација да нема заменици. Тоа е страшно, пари за заменици, парици за советници на министерот, парици за вице-премиери. Па како не беше срам и на Шекеринска вчера да кажа за тие 8.000 и другите взимале? Па вие, не имаше шарена револуција, требаше нови промени, да се намалат трошоците за администрацијата и за сите средства што се од буџетот, да се даде за економијата, за кој ќе се возможи вработува една лица, да може да имаме двигателност, а не да се вработуваат партиски кадри во администрацијата која што е вишат и кој што, кај што треба се спроведат реформи за Европска унија. Па како ќе се влезе во Европска унија со толку партиски вработување во администрацијата? Кога треба, се знае, тие се први реформи што треба да се направат. Кажено е стопати во извештаите од Европска унија. Па не може да не прават будали. Па како да не се мрдне со прст за капитални инвестиции? Нити инвестиции се донесени, нити буџетски пари се користат за капитални инвестиции. Еде за филтри, за Битола и на други места. Нема филтри ставено. А има загадување. Нека изгледат големи такви филтри во Скопје, како што има во Кина, за има алтирација на вазухот. Па што не прават будала, парите ги дават само за нивни джепови, а не за народа, за сиромаштијата, со загадување, со карцином, со за болени на плуќа и слично. Страшно, ова никош не било и мислам дека не може, немам зборови што се каже во... Добро, ви благодарам за јавувањето. Колку што можам да забележам, ете, во главном се фокусиравме во ова издание на
невработувањето, односно вработеноста, и секако ќе го имаме тоа предвид и како тема за некоја од следните емисии. А еве тука го завршуваме ова издание на Очи во очи. Јас ви благодарам што тоа го направивме заедно. Секако ви посакувам и да имате пријатен викенд. Довидување.